Сите млади невработени лица, активни баратели на работа, од денеска можат да аплицираат за огласот за бесплатни обуки за претприемништво, кој што го објави Агенцијата за вработување. Како што информираше денеска директорот на Агенцијата за вработување Влатко Поповски, целта на овој проект е да се унапредат знаењата, вештините и способноста на младите невработени лица за полесно да можат да најдат работа и да основаат свој сопствен бизнис. Обуките ќе траат до 1 декември и со нив е предвидено да бидат опфатени 950 лица. Да ги известиме сите оние млади лица до 29 годишна возраст дека имаат можност во наредниот период да се пријават во Агенцијата за вработување и да добијат можност да одат на обука за претприемаштво и на крајот од таа обука да изработат бизнис план кој што ќе може да го употребат во реализација кај нашата мерка за грант за самовработување или пак за кредитирање. Со тоа што оваа обука е наменета само за младите до 29 годишна возраст, ги повикувам сите оние кои што имаат најмалку средно образование, се евидентирани во Агенцијата за вработување или ќе се евидентираат во наредниот период, да се пријават на оваа мерка, да ја добијат бесплатната обука и на крајот нормално, доколку се заинтересирани, да ги исфинансираме со некои од нашите мерки или пак истиот тој бизнис план на крајот што ќе го добијат, да го употребат во која било комерцијална банка за реализација на својата бизнис идеја. Значи, овој проект е финансиран од Европската Унија. Вредноста на оваа обука, заедно со изработката на бизнис плановите со експертите, ќе чини околу 300.000 евра. И 300.000 евра. Обуките ќе се спроведуваат од страна на консултантски компании на ниво на цела Македонија, а ќе траат до 5 дена или вкупно 45 часа. За да се реализира обука, потребно е да бидат пријавени најмалку 10 лица. Како што информираше Поповски, оваа обука се објавува за прв пат, а порано беше во рамките на грантовите за самовработување. Сега се спроведува посебно со цел за конкретна едукација и поголем поттик за претприемништвото. По првиот оглас за грант објавен во март годинава, од пријавените 1250 лица, 440 биле лица до 29 години. Досега, 40 до 45 проценти од грантовите се доделени на млади лица, што покажува голема заинтересираност за претприемништво.